Почитуване премиере Ковачевски, почитуван градоначалник Јакимовски, почитувани пратеници, почитувани медиуми, почитувани присутни и почитувани изведувачи. Чест и задоволство ми е денеска да го најавиме овај училишен базен од проектот 14 училишни базени кои се одвива на цела територија на нашата држава. Ова е 10-тиот училишен базен кој, како што кажа и премиерот, ќе се користи за спортистите, за, нели, спортски активности, но и за училиштата кои гравитираат на територија на општина Карпош. Задоволство ми е да кажеме дека ги правиме овие капитални проекти кои се поврзани со моментално овој базен со пливањето, кој за нас и како држава и како нација многу значи, пошто во тој дел на спортот манкавме и знаеме дека има само еден или два функционални базени на цела територија. Така да, со задоволство можам да кажам дека овие проекти привршуваат и овој проект од 14 училишни базени го приведуваме до крај и се надевам дека сите млади, сите спортисти ќе го користат, а круна на тоа ќе биде, како што спомна и премиерот, оваа сала која многу значи за Карпош. Ја најавиме прошлата година, ја пуштивме во градба и ево веќе привршува и за еден месец ќе биде комплетно и предадена на општина Карпош. Ви благодарам уште еднашка и се надевам дека спортистите и спортските рекреативци ќе ги искористат овие два објекти кои се, нели, на површина во Карпош. Ви благодарам уште еднашка.